Од 1.090.000 станови во државата, огромни 136.000 се во раците на банките. Ова е над 12% од становите чија собственост преку хипотека е пренесена на банките. Пренесено на едноставен начин. Ова значи дека се до исплатата и на последниот денар кредит, клучевите од овие станови во раците ги имаат банките. Дека работата со хипотеките врз становите добро оди само за банките, зборува и фактот дека лани за само 4 месеци банките под свое зеле 3.453 станови или во просек по речиси 30 станови на ден. Ако овие податоци се стават едни до други, со оние од пред 3 години, јасно се гледа дека тогаш банките имале документи за секој 10, а оваа година своја контрола тие ставиле на секој 8 стан во државата. Заложнички рекордер во државата е сезонски многу загаденото Скопје, каде банките, верувале или не, се потенцијални собственици на секој 5 стан или на 66.000 од вкупно 320.000 станови. Ако листот се сврти наопаку, работа со пари и банки најмалку имаат граѓаните на Кратово. Само 1,36% од нив се одлучиле за ортаци во плановите да ги имаат банките. Од градовите во регионот, Бајракот го држи Штип, од каде лесна рака за пари од банките подале 4.246 лица, што е 12,82%. Веднаш до него е Кочани со 12%, па Свети Николе со 8,55% и така натаму. Вкупно во источниот регион под хипотека се околу 10.500 станови. Со најновите мерки на владата за одлагање на кредитните рати, илјадници должници на 6 месеци ќе се откачат од давачки. Но што потоа? Дали банките и извршителите нема да соберат нова сила и здравие од октомври или ноември да се случи за нив најлошото? Што ќе биде предвидување, а што вистина останува да се види. Но дека по глобална криза брзо може да биде подобро, тешко е да се надеваме.